Добар ден. Иако во скратена верзија, фактор здравје, вашата здрава навика и денеска е тука за да ви ја предочи новата тема, гостинката и можноста за заедничко комуницирање. Денеска во соработка со Центарот за плодност Newborn Clinic од Скопје, повторно ќе зборуваме за инвитро фертилизацијата или биолошки подпомогнатото оплодување од аспект на новитетите и на техниките кои што се актуелни во светски рамки, а веќе се применуваат во Центарот за плодност Newborn Clinic. Сето тоа и многу повеќе денеска во фактор здравје ќе ви го презентира доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер и воедно IVF специјалист од споменатиот Центар за плодност Newborn Clinic од Скопје. Доктор Гуржанова, добар ден и добро дојдовте. Добар ден и на вас и добро ве најдов. Неодамна се вративте од Женева, Швајцарија, каде што присуствувавте на еден исклучително важен состанок или митинг, што би се рекло на англиски, или соочување, каде што ќе ги презентирате новитетите кои што ги донесовте оттаму, но тоа ќе го оставиме по блокот реклами, по кој што ве поканувам да останете докрај со фактор здравје. Вие исполнет со нервоза, патите од несоница, стресот вие секојдневие. Решението е Вамекс, гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Центар за плодност Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски 44 на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Роса, свежа како планинско утро, питка и бистра, нежна и силна. Од срцето на планината извира и тече кон тебе. Да засили, да освежи, да се грижи за тебе, бидејќи нејзиниот низок минерален состав ја прави погодна за неограничена секојдневна конзумација. Роса за целото семејство. Ремедика. Прва приватна општа болница. Праше пријател. Хит за лето. Смршете природно као и ја уз помош липосукцијски исхрани. За 3 недели 15 кг мање. Мало ли? Спремите се за бикини, за плаже. Будите најлепши. Никад не е касно. Ако кренете на време са липосукцијском диетом и са липосукцијском исхраном, изгледат ќете фантастично. Сви прави мушкарци прино свом телу и изгледа. А не само дале. Зато, господо, нека ваш избор буде липосукцијска исхрана. Светската здравствена организација вели дека над 100 хронични незаразни болести, меѓу кои канцерот како најопасен, се добиваат како резултат на намален имунитет. Да не дозволиме да станеме пациенти, подобро е да превенираме. Затоа мојата препорака е G-Natural, докажаниот имуностимулатор, прифатен од страна на докторите, фармацевтите и пациентите. Една капсула пред појадок е терапија за силен имунитет, за долг и здрав живот. Новитети во однос на техниките на инвитро оплодување е денешната тема во фактор здравје, тема која што споменав и ќе повторам, ќе ви ја презентираме преку гостувањето на доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер и воедно IVF специјалист од Центарот за плодност Newborn Clinic од Скопје. Подсетувам дека Newborn Clinic од Скопје ви стои на располагање на трите начини на комуникација, директно на двата телефонски броеви 02-2734-350 и 077-443-443. Нивната адреса на глобалната мрежа е www.newbornclinic.mk и адресата во Скопје на булеварот Борис Трајковски број 44. Она што денеска исто така е познато и фактот дека ве покануваме на двата телефонски броеви и вие активно да дадете придонес во емисијата. Веднаш конкретно за новитетите зборувајќи ги донесовте директно од Швајцарија, од Женева, каде што присуствувавте на еден многу значаен настан во однос на хуманата репродукција и ембриологијата. Да, тоа е еден од најголемите светски настани што се случува во
нашиот дел од медицината, не бев само јас, нели, не бевме само представници од Newborn клиника, туку и од другите клиники од Македонија кои што се бават со оваа проблематика, и беше тоа едно баш убаво споделување и на наши лични искуства и убава дружба помеѓу колегите кои што конкретно се бават со таа област. И оваа прилика сакам да ги и поздравам и моите колеги и од другите клиники што се бават со таа област, и навистина се вративме со доста нови работи, некои работи интересни, контраверзни на тоа што ние досега сме го знаели, сме го работеле, и сега веќе ни дава еден нов правец за делување, дури и спротивен на она што предходно сме го правеле. Значи, конкретно на што тоа се однесува? Па имаше интересни работи. Сега може би ова е најмалата ставка од која што треба да почнеме, нели, темата, ама пак ќе го кажам затоа што јас бев запрепастена, односно зачудена, тешко ми беше да го прифатам, а исто така и кога го презентирав на пациенти, и они беа затекнати од таа информација. Тоест, дека после ембриотрансфер, пациентката треба веднаш да стане, значи не да лежи како што имаме обичај ние, да ги држиме 14 дена да лежат до бета-ХЦГ, туку дека треба после 15 минути да стане, дека таква е анатомијата на матката што има повеќе шанси да биде исходот позитивен, доколку пациентката веднаш стане после ембриотрансфер, значи после 15 минути, отколку ако се залежи 14 дена како што ние практикуваме да ги советуваме пациентите. Значи, ние само во нашата клиника обично стануваат по 2 часа да мируваат, а тек после тоа даваме совет да мируваат дури и 14 дена за кои што даваме, нели, болувања за да отсутствуваат од работа. Тоа е нешто малку интересно, може би малку потешко за да се веќе примени, но ќе видиме какви ќе бидат резултатите со првите пациенти кои што ќе се согласат на овој начин да бидат третирани после процедурата, односно после инвитрото процедура. Ова е една од ставките која што беше, нели, контраверзна. И тука ги споменавте пациентите или лицата кои што прават инвитро фертилизација, дека активно, предпоставувам, нивното мислење е исто важно. Исто така, да, и тоа беше презентирано на овој конгрес, дека пациентот мора да биде дел од тимот и мора да одлучува. Како што впрочем и кај вас во Newborn клинике. Да, заедно како што е, значи мора да му се предадат сите, треба да биде едуциран максимално, треба да ги знае сите методи, исходите од методите, и мора активно да учествува во одлуките. Во секој чекор, значи, каква одлука ќе се донесе. Значи, максимално вклучување на парот или пациентот како дел од тимот. И таков, има една таква тенденција сега, значи, да пациентот биде дел од тимот кој што третира проблематиката, односно кој што третира проблемот со стерилитет. Новитет беше тоа што после царски рез, многу често знаеме, без некоја посебна причина, да имаме негативен исход и од инвитро, нели, не само спонтано забременување, туку еден секундарен стерилитет, и не може дури неуспешни инвитра се, каде што имаме убави ембриони, добар наот на матка, се покажа дека самиот царски рез, односно самата лузна од царскиот рез, и тоа беше презентирано од еминентни колеги, ендоскописти, самата лузна на царскиот рез на матката колекционира мукус, инфекции, инфективен содржај, и дека треба да се направи посебна техника на хистероскопија за да се издренира тој дел и потоа да се направи инвитро процедурата за да очекуваме успех. Една од интересните контраверзи беше ендометриозата. Секогаш била контраверзна таа болест, односно патологија на репродуктивните органи, и се уште е. И се уште се застанува на истиот камен, нели? Се сопнуваме на истиот камен, дали да се прави операција пред инвитро или да не се прави операција, се уште нема дефинитивен став. Дали да се оперира таа пациентка каде што, или на кога да се оперира, во кој стадиум, или веднаш да се оди на инвитро, да не се со операцијата ризикува да се уништи овариалната резерва. Ова е само дел, значи, од тоа што слушнавме, затоа што имаше стварно многу нови работи кои што ги понесовме со себе, нели, во од конгресот. Уште еднаш да потсетам дека на 609-1925 и 609-1924 ве очекуваме да се јавите и поставите денеска прашање до доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер и воедно IVF специјалист од Центарот за плодност Newborn клиник од Скопје, центар кој што покрај своите услуги од областта на гинекологијата и акушерството на приватна основа ви овозможува да ги искористите и ваучерите за инвитро оплодување кој што ги доделува Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија. Советите во оваа институ
дистрибуција веќе кажавме, но ќе повторам, се бесплатни и за понатамошно мислење можете да се закажете термини, советувате на 02-273-4350 и 077-443-443. Околу секундарниот стерилитет, бидејќи рековте после царски рез, индикација е да се направи хистероскопија, како што рековте, тоа е еден од новитетите. Дали тоа буквално би требало да се прави кај секоја жена која што има едно или... Не, жена каде што има веќе неможност, значи каде што веќе имаме диагностициран секундарен инфертилитет, значи после да почне со обиди година или две за да забремени, не може спонтана концепција, неуспешно едно инвитро, тогаш веќе треба да се направи таква хистероскопска интервенција. Значи, тоа се протоколи кои што сега се воведуваат, треба време за да навистина се потврди нивната значеност и важност и процент на успех после тоа. Следуваат вториот блок реклами, а потоа ќе ја продолжиме емисијата и останатите аспекти денеска од темата која што е насловена новитети во техниките на инвитро. Е, другари, ево стиго е G-Kids! Препарат содржи 7 активних природних састојака кои удружени штите имуни систем. Ćao, геймери! Ево за вас сам донео јан специјални G-Kids. Може? Не содржи шећер, раствара се у води, куркума му даје наранџасту боју, а природним путем се дошло до ароме бреска. Није шала, није виц, стиго је G-Kids! Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 00 00 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Sa vám niečo? Nemaže. To pravé mazanie je konopné mazanie. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загревање. Побарајте ги во вашата аптека. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила. И близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. Хит за лето. Сви прави мушкарци примило сном тело и изглед. А не само даме. Зато, господо, нек и ваш избор буде по сурсиска искра. Зато нек вас овог лета сало не омета. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондот за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилијарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 305533. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. Еве повторно назад со вториот дел од ова скратено продолжение од Фактор здравје. Доктор Гржанова, ги кажавте новитетите презентирани во Женева, но она што ме интересира и сигурно гледачите, посебно жените ги интересира, е околу ембриотрансферот или враќањето на оплодените јајцеклетка и сперматозоид во еден ембрион и што е она што го предодредува еден ембрион да биде поздрав, односно да биде покомплексен, дали генетиката игра улога? Значи тоа беше главниот, како да кажам, хајлајт или главната тема на конгресот дека во суштина све е во гените и све е во генетиката на ембрионот. И скоро сите поголеми инвитро клиники веќе во светот и во Евро, и во регионот почнуваат да воведуваат методи, односно NGS методи за генетско испитување, односно испитување на целиот хромозомален панел, сите хромозоми на еден ембрион, за да се знае фактички кој од тие, да речеме, 5, 6 или 7 ембриони, кој е здрав и тој да се врати затоа што тој има поголема имплантацијска моќ, нели, од другите ембриони.
Исто така се осврна многу на генетското испитување на самиот пар, затоа што ние многу пати правиме исследувања кои што се макроскопски видливи, нели, со ови диагностичките методи што ни се на располагање, со биохемиските анализи, со ултразвучните анализи, со и другите помагала што ги користиме во диагностика. Но сега се повеќе и повеќе се обрнува внимание на генетската предиспозиција, односно основа на парот. Навидум сосема во ред пар, со нормални кариотип, нормален кариотип, и кај едниот, и кај женскиот, и кај машкиот, доваѓа до некои носители на гени кои што доведуваат до едноставно до неможност за репродукција. И кога ќе се докаже постоење на тој ген, се скратува, нели, времето, агонијата, или се насочувате и се насочува правилно, да, или да се реши проблемот, или во друг правец да се насочи тој пар. Исто така, околу враќањето на ембрионите, баз заради тоа што имаме голем проблем при една инвитро постапка или биоподмомодната постапка, со хормоните што ги даваме, доваѓа до поместување на тој имплантацијски прозорец на ендометриумот. Тој и предходно беше пласиран тоа решение, значи при ембриотрансферот, но сега исто така беше представено во на самиот конгрес, враќање на ембрион од трети ден и на ембрион од петти ден во ист во ист ембриотрансфер, и на тој начин се, да речеме, доваѓа до совпаѓање на барем едниот ембрион со ендометриумот, односно со фазата на ендометриумот во кој што се наоѓа. Тоа беа новитети кои што не беа тешки, нели, за прифаќање и за примена веќе кај вакво, ние веќе почнавме да го применуваме тоа на нашите пациентки. Кога ќе имаме малце поголема бројка, ќе видиме и нормално каков е исходот, дали ни е зголемен процентот на имплантација. А додека околу генетиката, веќе во Македонија постојат генетски лаборатории што овозможуваат барем генетско испитување на паровите, значи на машкиот и на женскиот партнер, пред да се почне со некоја процедура и некоја поставка, за да знаеме дали можеме тоа да го коригираме со одредена терапија, или доколку не се коригира, дали ќе се оди со постапка на донирани јајни клетки или сперматозоиди, за да се избегне тоа долгогодишно, нели, обидување и неуспех, обидување и неуспех. Вртење во круг. Да, и уште ќе имаме време да споменеме криопрезервацијата или замрзнувањето на ембрионите, а впрочем и на семенскиот материјал, како од кај жената, така и од кај мажот. Дали тоа останува како тренд да се применува? Апсолутно да. Посебно она што го викаат социјален, од социјална побуда, замрзнување на гамети кај жената. Значи во млада возраст да се смрзнат јајните клетки, за после тоа кога ќе реши во касните 30 или, нели, без разлика, рани 40 реши, или рани 40 да веќе има јајни клетки од незините 20 години и да може да оствари концепција без никаков проблем. Тоа стои, а околу замрзнувањето на ембрионите нешто посебно немаше презентирано, тоа што веќе е околу, односно витрификација, не замрзнување, туку витрификација на ембриони и на гамети. Овие новитети кои што се само дел од сето она што глобално се работи, веќе рековте, се применува во Newborn Clinic, вашиот центар за плодност каде што вие и вашиот тим работите. Сето она што е ново веќе ќе го применувате, и здрави од септември повторно ќе се дружиме за да фактите и бројки и всушност новите животи заедно ги броиме и докажуваме, да, да зборуваат за вас. Так, точно така. Да, ви благодарам за денешното гостување во Фактор здравје. Убав одмор, иако работен, пред се ќе биде овој период за вас, малку и ќе одморите, и се гледаме веќе од септември. Се гледаме од септември, благодарам. Благодарам уште еднаш, доктор Татјана Гуржанова, специјалист гинеколог акушер и воедно IVF специјалист од Центарот за плодност Newborn Clinic, беше денешна гостинка во Фактор здравје. Доколку имате понатамошни информации до неа и незиниот тим, или сакате да закажете термин и да ги искористите ваучерите за инвитро оплодување од Фондот за здравствено осигурување на Република Македонија, упатувам на 077-443-443 и 02-734-350. newbornclinic.mk е страницата на глобалната мрежа, каде што исто така овој центар за плодност ви стои на располагање во текот на сите денови и часови. Ви благодарам и за вашето внимание и поздрав до утре.